Економските показатели од почетокот на годинава се позитивни, се пофалија од владата, во минус е единствено нискоградбата. Анализата им покажала пад од 40% во градежниот сектор, во споредба со истиот период лани, причина намалувањето на градежните активности на автопатиштата. Тој пад е исклучиво резултат на намалењето работење на неколку компании, кои што и предходно ите како имале удел во градежните активности во делот на нискоградбата. Тоа се автопатот Кичево-Охрид и некои други патишта. Во првите 4 месеци од годинава за капитални инвестиции се потрошиле само 43 милиони евра од предвидените 393 милиони, што представува само 11% од планираното. Од владата велат свести се за лошите статистики, но немаа конкретен одговор што ќе превземат за лошата состојба. Да, вие сте во право, реализацијата на капиталните инвестиции во првиот квартал е ниско. Но тоа е резултат на тоа што во тие капитални инвестиции во нивната реализација е влезено со неспремни проекти. И сега е големо прашањето. Дали сакате да продолжите така и да добиете нов Кичево-Охрид и да добиете нови дубиози, или сакате да ги решите смирено, онака како што налагаат техничките норми и прописи сите проекти, и да продолжите во нивна реализација на соодветен начин. Економскиот тим на владата за првиот квартал годинава, во споредба со истиот период лани, очекува раст на земјоделството за 7%, на преработувачката индустрија за 6% и на услужната дејност за 10%.